гледачи, кога се гледаме во огледалото, не можеме да го видиме она што може да го забележи некој што не посматра од одредена дистанца. Велат дека посматрањето од таа оддалечена точка е поверодостојно, е пообјективно. Во ова ТВ интервју, поаѓајќи токму од таа точка, ќе се обидеме да одговориме како на процесите во Македонија, во незиното поблиску и подалечно опкружување на Балканот и во Европа, блискиот и далечниот исток, светот воопшто, гледа мојот и ваш денешен соговорник, познатиот аналитичар и пријател на Македонија, Сен Вакнин. Погледнете и слушнете кои одговори тој ги даде на нашите и мои прашања. Господин Вакнин, што се случува во светот? Никако да престанат воените жаришта. Негде ќе сгасне едно жариште, па излегува две-три нови. Светот како да не може да живее без војна. Што мислите вие? Ова е уникатен период во човековата историја, затоа што за прв пат во ист момент има три главни транзиции. Од една велесила до друга велесила, од САД до Кина. Русија е надвор од игра. Од една религија до друга религија, од христијанство во ислам. Исламот е најбрзо растечката религија, веројатно религија на еднината и прераспределбата на економската моќ од мнозинството на малцинството. Така што сите овие конфликти, тензии и стресни проблеми во општествата и религиите и во глобалната политика во ист момент, секаде во светот, по прв пат во човековата историја. Се разбира, каде што има стрес, каде што има транзиција, каде што има конфликт, каде што има прераспределба на моќ, каде што има прераспределба на пари, луѓето војуваат. Војуваат за превласт, војуваат за пари. Тоа е она што го гледаме. А бројот на луѓето на земјината планета надмина 7 милиарди. Планетава просто стенка, овка од мака како да ги прехрани тие луѓе. Според вас, каде е излезното решение? Порано или подоцна, бројот на луѓето на земјата ќе се стабилизира и драматично ќе почне да опаѓа. Не сум прв што го вели ова. Малтус беше прв што го предвиде ова. Порано или подоцна, големи болести од епидемични размери, војни, глад или било што друго, ќе намали популацијата на земјата. Затоа што 7 милиарди е неодржлива бројка, а за 50 години бројката ќе биде 9 милиарди. Тоа не е бројка што земјата може да ја издржи. Оптимална бројка е 3 до 4 милиарди. Природата нема да дозволи човекот да ја преземе планетата и да ги уништи сите други живи видови. Не знам дали ви е познато, пред една недела беше објавена студија дека поради човештвото, бројот на живите видови што се истребуваат секоја година е 50 пати поголемо отколку што се има тоа случено низ историјата на илјадници видови. Природата тоа нема да го дозволи. Во оваква ситуација, Джордж Сорош неодамна во Newsweek изјави дека се заканува избувнување на улични протести и глобална класна војна. Он причината за таквите процеси ја гледа во падот на економските активности кој резултира со погрешност или измамливост. Сето тоа ќе предизвика класна војна од широки размери. Се согласувате со Сорош? Не сум сигурен дека ќе се сложам со неговите прогнози. Не сум сигурен дека треба да се сложам со тие причини, но се сложувам дека се приближуваме до глобална граѓанска војна помеѓу луѓето кои се сиромашни и бедни од една страна и богатите од друга, затоа што само 1% од луѓето контролираат и располагаат со 91% од богатствата. 99% од луѓето ги користат само останатите 9%. Ова не може така да продолжи. И порано или подоцна, сиромашните кои немаат пристап до овие богатства и капитални добра, ќе се кренат и ќе има глобална граѓанска војна против богатите.
со тоа се согласувам. Не се согласувам дека е тоа поради слабиот економски раст и измамничките криминални финансиски активности. Главната причина е тоа што капиталистичкиот систем е створен за малкумина да се богатат врз грбот на многумина. Тоа е лошо дизајниран систем во време кога технологијата ги прави моќни дури и наједноставните луѓе. Им дава алатки и пристап што порано воопшто ги немале. Тие ќе ги користат тие технолошки алатки за да се борат против богатите. И мислам дека се до тоа ќе заврши со граѓанска војна. А дали верувате дека е можно во човековата цивилизација да се случи реприза, односно нацистички кукасти свастики се почесто гледаме на разни географски места околу целиот свет? Што се случува? Дали историјата се повторува? Нацизмот и фашизмот не се национални движења. Нацизмот не е германски, фашизмот не е италијански. Тоа се глобални идеологии што биле моќни и биле на власт во повеќе од 30 држави. Така, во Ирак имаше нацистичка влада на чело со Рашид Али Лхилани, кој беше премиер. Во Египет имаше нацистичка опозициона партија. Во Италија имаше фашистичка партија, а исто така и во Норвешка. Така што нацизмот и фашизмот се глобални идеологии и што се борат против други глобални идеологии, како што се комунизмот и либералниот капитализам. Нацизмот во Втората светска војна беше поразен како резултат на чудниот сојуз меѓу комунизмот и капитализмот. Хитлер бил шокиран кога либерал капиталистите направија сојуз со комунистите против него, затоа што тој се сметал себе си за капиталист, така што бил многу шокиран. Нацизмот и фашизмот никогаш не умреле. Тие се уште живи и се спротиставени. Во овој контекст сега ме интересира едно вакво прашање. Во последнава декада, во последниве две декади, се појавија некои болести кои порано воопшто не беа познати, како СИДА, САРС, птичи грип, кравје лудило, свински грип. Тие болести се излезени од лаборатории и дали тие болести се дизајнирани за депопулација на пренаселеноста на земјата, за ова што зборевме во првото и второто прашање? Не, тие не се измислени болести, туку тоа се болести на животните кои се пренесуваат од животните на луѓето. Причината е што бројот на луѓето постојано расте, па поради тоа голем број луѓе живеат заедно со животните на различни локации. Дополнително, поради уништување на шумите, животните немаат простор каде да се движат и тие доаѓаат во градовите каде живеат со луѓето, така што по прв пат во човековата историја, луѓето и животните живеат во иста средина, во ист еколошки систем. Поради тоа, вирусите, што предходно биле карактеристични само за животните, сега се пренесуваат и се среќаваат кај луѓето, мутирани и еволуирани. Тоа ќе се случува се почесто и почесто. Дополнително, загадувањето и климатските промени ќе резултираат со се повеќе нови форми на болести, нови видови на рак. Тоа се механизмите што ги споменав предходно, дека природата ќе се бори против човештвото за да ја контролира неговата популација. А во тој контекст, што мислите, дали се во право оние медиумски спекулации кои тврдат дека информациите тврдат дека вакцините што се произведуваат во разни фармацевтски компании се всушност инструмент за стерилизација кај луѓето, за да се намали енормниот наталитет? Не сум упатен во ниједна студија што би ја подкрепила оваа глупост. Има неколку теории кои укажуваат дека вакцините предизвикуваат аутизам кај децата. Секако, ова се само непроверени гласени кои не се подкрепени со никакви научни студии. Вакцините не се во состојба да предизвикаат стерилизација. Начинот на нивното производство покажува дека тие не можат во никој случај да придонесат за развој на стерилизација кај луѓето. А во овој контекст да го споменеме Монсанто. Тврдејат оние луѓе што се борат против генетски модифицирана храна,
дека Монсанто семињата, ако се консумираат оние растенија што ја произлегуваат од тие семиња, веќе во третата генерација се јавува стерилитет. Тоа не се студии што можат да го потврдат тоа, затоа што се уште не се поминати три генерации. Првата генетски модифицирана храна се појави во доцните 80-ти години од минатиот век. Нема минато ниту една генерација. Така што, сега не можеме да знаеме што ќе се случи по третата генерација. Но едно е точно, дека нема доволно веродостојни студии за ефектите на генетски модифицираните организми. Не само од храната, туку од организмите воопшто. Нема доволно научни докази за какви ефекти може да станува збор. Сепак, до одреден степен, не е одговорно да се ослободува во природата генетски модифицирана храна и генетски модифицирани организми на начин како што тоа го прави индустријата на храна, како Монсанто, например. Да го завршиме првиот дел од ова интервју со овакво прашање. Дали човекот, ако продолжи со интервенции во биосферата, во природата, и се обидува да ги замени во режијата природните закони, ќе предизвика катастрофа или ќе дојде до излезно решение? Ние сме веќе во катастрофа, во забавена катастрофа, затоа што геолошките процеси се одвиваат бавно. Човековиот вид во биологијата е познат како инвазивен вид. Тоа е вид што не останал каде што е роден, во саваните на Африка и не останал таму. Се раширил во различни животни средини, во сите екосистеми во светот. Ги нападнал и затоа го нарекувам инвазивен и агресивен. Но има многу научни знаења и искуства за инвазивните видови. Познато е дека кога тие инвазивни видови ќе нападнат екосистем, уништуваат се во нивното окружување, ги убиваат сите организми и на крајот самите умираат, затоа што немаат доволно храна, чиста вода и чист воздух. Дали во овој контекст е она трка во се поголемо вооружување, например, соперништвото помеѓу Истокот и Западот, до падот на Берлинскиот ѕид се одвиваше помеѓу СССР и USA, Америка. По падот на Берлинскиот ѕид тие тензии продолжија, сега се веќе на многу висока точка, особено околу Украина, Балтичките земји. Дали ќе се повтори таа трка во вооружување или ќе се воспостави рамнотежа на страф? СССР беше друга приказна. Русија не е во позиција да почне трка во вооружување, затоа што руската економија е во екстремно многу лоша состојба. Кога нафтата падна од 130 на 60 долари за барел, рускиот буџет влезе во голем дефицит. 130 милиарди долари побегнаа од Русија и таа е во многу лоша економска состојба. Нејзината целосна економија заедно е помала од повеќето средно развиени западни економии. Руската економија е мала и е зависна од извозот на нафтата, чија цена постојано паѓа. Затоа не може да си дозволи да учествува во глобалната трка во вооружувањето, дури да сака тоа да го стори. Америка, од друга страна, има бруто национален доход 6 до 7 пати поголем од рускиот. Целиот нуклеарен потенцијал со кој располага Русија, а има индустријски капацитети за да произведе многу повеќе. И затоа мислам дека нема трка во вооружувањето, нема да биде против Русија, ќе биде насочена против Кина. Тоа е само прашање на време. Причината е иранската нуклеарна програма, што е зависна од кинеските испораки на нуклеарно гориво, а тоа ќе биде многу опасно за Западот, затоа што Кина е втора економска сила во светот. А нејзината воена сила е многу моќна и бројна колку сите други воени сили заедно. Та, има и нуклеарен потенцијал и така наречената Кина е тоа што треба да е загрижена. На Украина, денове прочитав дека од руски избори се тврди, оти Америка потрошила 5 милиарди долари за да го тргнат Јушченко и да го и, устоличат Петрушенко. Точно е тоа што мислите?
Не мислам дека потрошиле толку многу пари, но сум убеден дека Америка е активно вмешана во настаните околу промената на режимот во Украина и промена на претходниот председател со сегашниот. Убеден сум дека Путин е во право кога вели дека Западот нелегитимно во Украина се приближи до руската граница и го загрози рускиот национален интерес, дека со експанзија НАТО ги прекрши сите договори што ги имаше со Русија. Од морална гледна точка, Путин е во право. Не Западот. Западот е агресорот, тоа не е Путин. Не сум убеден дека се потребни 5 милиарди долари за да се купат украинските политичари. Тие може да се купат и по многу поевтина цена, како и македонските политичари, впрочем. Во контекст на претходното што го разговаравме, денове прочитав еден текст дека насекаде во светот се градат зидови. Се обидуваат некои држави државните граници да ги обезбедат со непремостиви зидови. Американците, например, се обидуваат да се одбранат од сиромашната Јужна Америка, израелците од палестинците, во Европа против бегалците, да. Бегалците, Пакистан, Индија и така натаму. Да. Што мислите, кон што води ова, на што е резултати и кон што ќе доведе? До почетокот на 19-тиот век, изградбата на зидови помеѓу државите и помеѓу соседите беше стандардно однесување. Сите градеат зидови. Кога и денес одите во старите градови, насекаде ќе видите зидови. Така е во Рим, Белград, цела Франција. Дворците се оградени со зидови, Скопското кале. Градењето од зидови беше стандард до почетокот на втората половина од 19-тиот век. Од тогаш до средината на 20-тиот век беше направен еден експеримент – луѓето да живеат без зидови. Но тоа беше голема грешка. Во почетокот на средината на 20-тиот век, суривањето на Берлинскиот зид, ние почнавме да се враќаме во историјата и повторно ги градиме зидовите. Во Франција има една изрека – добри огради прават добри соседи. Што се случува со Европската Унија? Таа никако да го достигне она интегративно ниво што го имаат, например, Соединетите Американски држави. Многу аналитичари со мирни глави тврдат дека деновите на Европската Унија се одброени. Кога тогаш таа ќе се распадне по некои незини шаови, затоа што и внатре во ЕУ има многу дезинтегративни процеси. Мислите дека ова ќе доведе до распад на ЕУ? Проблемот на Европа е што никогаш конечно не одлучила дали е политички или економски клуб. Понекогаш некои членки на Унијата се обидуваат да ја дефинираат Унијата во политичка смисла, а понекогаш други членки ја представуваат како економски клуб. Поради тоа што немаше и се уште нема согласност меѓу членките на Европската Унија за тоа дали Унијата е економска или политичка, до денешен ден не може да биде целосно обединета. Затоа е многу тешко Унијата да делува во еден глас, како еден ентитет, една политика, една насока. И се додека не ги разрешат овие суштински проблеми, нема да бидат ефективна меѓународна сила. Ако не ги решат овие проблеми, многу брзо ќе почнат да се распаѓаат. Членките, како Британија, ќе ја напуштат, а членките, како Грција, Португалија, Шпанија, ќе излезат од некои структури, како што е еврозоната, и постепено ќе се распаднат, затоа што не може да донесат заедничко решение, дали економско или политичко. Тоа е проблем што мора да се реши веднаш. А неодемна прочитав една ваша изјава дека луѓето од земјите од Југозападен Балкан не треба да гајат илузии за интегрирање во Европската Унија. Веројатно од овие работи што сега ги спомнавте. Но дали има некоја друга димензија дека тие не можат да бидат дел од Европската Унија? Да, затоа што западноевропските земји се во Европската Унија. Не ги гледаат Македонија, Босна, Косово, Србија и Албанија како европски земји, туку како нешто што е оставено од турците.
Позади грб ви велат дека сте турскиот клуб, како продолжение на Турција и Блискиот Исток, дури и како приврзок на Африка. Не ве сакаат во Европската Унија. Ви нудат лажни надежи за тоа што сакаат да молчите. Ви мафтаат со морковот, наречен членство, за да спречат миграција. Ве лажат за да молчите и да ве задржат овде. Ве лажат, за да ја користат вашата ефтина работна сила и вашата ефтина земја и ги грабаат вашите природни богатства. Вие сте колонии на Европската Унија, никогаш нема да бидете членки, како Турција, например. Колонизацијата по дефиниција во економската наука се нарекува меркантилизам, која од теориите користи на експлоататорски начин сировини и ефтина работна сила, а ви враќа готов и скап производ. И според оваа дефиниција, сите вие сте колонии. Затоа, сите вие имате голем трговски дефицит. Извезувате вино во цистерни, а потоа го увезувате во шишиња. Се разбира, шишето чини повеќе, но вие сте како Турција во очите на Европа, зашто Турција се обидува 45 години да преговара за влез во Унијата, а се уште немаат ни датум за почеток на преговори, затоа што Унијата не го сака тоа и не ја гледа Турција како европска држава, а ни вас не ве гледа како европска држава. Why Turkey is trying 45 years? Turkey has 45 years negotiation with the European Union and still doesn't have a date, one date for discussions. Because the European Union doesn't want Turkey. They don't regard Turkey as European and they don't regard you as European. Сега во вториот дел од разговорот да се префрлиме на Македонија, Балканот и регионот. Првото прашање во овој контекст е кога првпат се сретнавте со Никола Груевски? Го сретнав Никола првпат во 1996 година, кога беше студент на моите предавања за етаблирање на берзата на акции во Македонија. Како се одвиваше вашата соработка? Познато ми е дека издадовте една книга, Македонската економија на Крстопат. Тоа беше заедничко ваше дело во 1998 година. На каков одзив најде таа книга во јавноста? This was the book was a compilation of a series of dialogues that Nikola and I had in various newspapers. Книгата беше компилација на диалози мој и на Никола што го објавувавме во дневните вестници. Јас во тој период бев надвор од Македонија, но тој ги прибрал и ги објавил сите записи. Книгата не прослави и не промовираше пред тогашниот премиер Љупчо Георгиевски. Никола имаше капацитет да биде прво министер за трговија, подоцна министер за финансии, така што книгата го лансира него и неговата кариера. Во Македонија во тоа време имав 3000 студенти и од сите нив го одбрав токму Никола да напише книга, затоа што видов дека е тој посебен, не посебен во однос на интелигенцијата, но имаше голема мотивација за успех, повеќе енергија, сакаше промени, имаше визија и веруваше во неа. Меѓу сите студенти, само тој израчеше со енергија, затоа одлучив да работам со него. He was optimistic. He had a vision. He believed. He had belief, faith. So, he among all the 3,000, he was the only light of optimism, energy, and looking forward. So that's why I chose to work with him. Кој е вашиот најголем успех што го постигнавте со Никола Груевски освен оваа книга што ја спомнавме? Oh, I was with Никола many years after the book. I worked with him until 2004-5. We were good friends, and after that, I was his main economic advisor, Ministry of Finance, and other places. I think our work in the Ministry of Finance was good. На кој ниво се вашите односи денес? Дали се слушате по телефон? Дали се посетувате? Може би. We're still in touch. We are still in touch. Останавте во пријателски односи? I think so. I'm not sure that he thinks so. I think so. He doesn't like, nowadays he changed a bit, he doesn't like criticism and so on. So probably he's angry at me for some of the criticism that I published on his work, on his policy choices. But I regard him as a friend, yes. Што мислите за актуелната политичко-безбедностна криза во Македонија? Во што е содржината на незината генеза?
Работев многу години со него и после книгата, до 2004-2005. Бевме добри пријатели и подоцна му бев советник во Министерството за финансии. Мислам дека нашата работа во Министерството за финансии беше многу добра. Се уште контактираме. Јас се уште го сметам за пријател. Не сум сигурен дека и тој мисли така за мене. Овие денови е малку променет и не сакам многу критики. Веројатно ми е лут затоа што објавив некои критики за неговата работа и неговата политика, но јас се уште го сметам за пријател. Во Македонија немате политички партии, нито пак елити. Во Македонија немате дури ни интелектуални елити. Тоа што вие го нарекувате политички партии во Македонија. Всушност се комбинации од агенции за вработување, туристички агенции, кои се борат за територија и пари, за моќ и вработување. Ве молам, кои се тие големи грешки на Заев? Тоа е тотално самобендисана и егоистична економска борба меѓу две групи. Едната група, која 9 години нема пристап до власта, и друга група што 9 години има пристап. Затоа, не ја гледам оваа внатрешна политичка криза во идеолошки контекст, ниту дека има национална димензија. Од друга страна, Заев направи голема грешка во менеджирањето на кризата. Ако сакате, би ги објаснил пете грешки на Заев. Како прво, наместо да предизвика акутна, краткотрајна криза, што би дала или не би дала резултат, со постепено објавување на снимените материјали, Заев ја одолговлекува кризата. Со ваква криза на долги патеки, тој го нарушува мирот и спокојството на населението и луѓето не се среќни. Тоа е првата грешка. Наместо акутна, кризата ја прави хронична. Втората грешка е комплетно погрешната проценка на психолошката структура на Груевски. Тој е човек со принципи и вредности кои многу лошо реагира и возвраќа на закани и оцени. Кога Заев одбра да го оценува и да му се заканува, Груевски стана многу тврдоглав и одбива да преговара за оставка, за промени да слуша. Тоа е психологијата на Груевски, така што тврдам дека Заев не ја разбрал неговата психологија. Трета грешка е што Заев веруваше и се уште верува дека меѓународната заедница ќе му даде бланко чек да прави што сака и колку што сака, без ограничување во времето и просторот. Тоа е сериозна грешка, затоа што меѓународната заедница е повеќе заинтересирана за стабилност, отколку демократија. Тие му рекоа на Заев, окей, ако можеш да се ослободиш од Груевски за 2-3 недели, за 2-3 месеца повели, но тој потврли. Затоа што потврли да се ослободи од Груевски, меѓународната заедница сега се фокусира за стабилизација на земјата. Четвртата грешка, покрај предходно наведените три, погрешната проценка за Груевски, покрај хроничната криза, Заев не го разбра мандатот на меѓународната заедница. Тој во голема мерка не успеа да го процени и менталитетот на македонскиот народ. Македонците се миролјубив народ и не сакаат конфликти. Не се тип на луѓе што ќе излезат на улица и ќе креираат украинско сценарио или филипинско сценарио. Македонците не се такви. Тие не сакаат конфликтни ситуации. Заев се обиде скришно да преговара, директно, само со Груевски. Но тоа создаде многу сомневање и недоверба за неговите мотиви. Да не одам многу предалеку, Заев не успеа да ја реализира замислената цел и затоа ја изгуби довербата на меѓународната заедница. Не успеа да го помрдне Груевски. Тој е се уште на власт и јас верувам дека Заев ќе мора да прифати понижувачки пораз или ќе ја дестабилизира ситуацијата во целост. Во ваква ситуација, што мислите, дали Заев ќе добие поддршка од меѓународната заедница да го симне Груевски или Груевски мино ќе се повлече од премиерската функција? Не верувам дека Груевски ќе даде оставка и не верувам дека Груевски ќе направи било што освен да закаже избори и да се раководи од резултатите на тие избори. Не верувам дека меѓународната заедница ќе го поддржува Заев повеќе, затоа што тој креира нестабилност во Македонија и нестабилност во регионот, Косово, Куманово и така натака. Оваа нестабилност во регионот им се заканува на значајните интереси на Западот
Им се заканува на интересите на Западот во борбата со исламската држава. Им се заканува на интересите на Западот да го стабилизираат Балканот. Им се заканува на интересите на Западот во врска со бегалците од Сирија. Така да не верувам дека нема да има никаква поддршка за заев од Западот. Господин Текуманов, што мислите, дали таа епизода водена кризна ситуација во мал дел од градот беше терористички чин или беше нечија режија на тие настани? Не мислам дека беше тероризам, ниту пак дека беше организиран напад. Мислам дека беше борба на криминални групи за територија. Морате да разберете дека бегалците од Сирија се голем бизнис. Сите бегалци минуваат од Кумановско. Бегалскиот бизнис од Сирија до Србија и Унгарија и натаму е 2 до 3 милиарди долари, а Куманово е критична точка во протокот на бегалци. Така што јас мислам дека криминалните групи од Косово се бореа за контрола на Куманово и околината. Многу членови од овие групи се предходни борци од редовите на муджахедините или пак УЧК, но сега не се повеќе тоа, тие сега се борат за криминални бизнеси, контрола на територии заради криминални активности. Дали мислите дека се точни тврдењата на многу аналитичари кои не бегаат од оценката дека САД и западните земји ги употребуваат албанците за остварување на нивните цели овде на Балканот? Се разбира дека Западот ги гледа албанците како стабилен и сериозен партнер во Македонија. Македонските политички партии докажаа дека се несериозни, недораснати. Македонските политичари се користољубиви, корумпирани, недоверливи. Така што остануваат само албанците, албанските партии и луѓето како Ахмети и политичките партии како Дуи. Западот сега албанците ги гледа како доверлив, стабилен и сериозен партнер со кого можат да направат бизнис, додека македонците се кловнови во циркус. Имате ли рецепт што треба да направат македонците за да се излечат од таа депримирачка состојба? Впрочем, вие сте и македонски зет, вашата сопруга е македонка. Што треба македонците да направат за да обстанат на овој немирен Балкан? Вие, македонците, морате да учите од искуствата на други земји кои имале идентична политичка криза, каде опозицијата излегла со докази за корупција на коалиционите партнери и да разберат што овие земји направиле за да ја разрешат таквата ситуација. Тие земји усвоиле серии на мерки за да ја решат кризата и ја стабилизирале нивната земја. Направиле влада во сенка и опозицијата се вратила во парламентот. Предложиле мерки за деполитизирање на администрацијата и лично. Не сакам да одам во детали, затоа што немаме многу време, но да повторам дека е многу корисно да се учи и да се користат искуствата на другите земји. На моје големо изненадување, ниту еден македонски аналитичар не го направи тоа. Ниту еден аналитичар во ниту едно ТВ интервју, во ниту еден дневен вестник не погледна како е искуството на Бразил, например, во Гватемала, Јужна Африка, во Индија, дури и во Шведска. Никој не обрнува внимание на тие искуства. Многу тешки прашања, многу исцрпни одговори. На крајот едно вакво прашање. Вие живеете сега во Македонија. Дали чувствувате носталгија кон Израел? Не. Не? I don't like Israel. It has become a violent, psychopathic. Не, не го сакам Израел. Израел стана насилна и психопатска држава, со насилно и психопатско однесување на тенденции. Тоа е земја каде што се прават воени криминали секојдневно. Владењето на правото е компромитирано. Таму има многу хипокризија, многу лажни и измамнички активности, така што тоа не е место за мене и не ми се допаѓа менталитетот и психологијата која се развила таму. Евреите станаа израелци и до некаде тоа е добро, затоа што се бранат самите. Но тие го прифатија однесувањето на нивните агресори и тие станаа многу слични на режимите кои ги уништуваа во Втората светска војна во Европа. Поштуване гледачи, овој разговор, веројатно, може би некого од вас ќе депримира, но тоа е тоа. Вакнин, ви благодарам многу. Thank you very much.
Го проследивте интервјуто со Сен Вакнин. Кога го завршивме, тој ни даде едно признание дека досега немал вакво интервју, затоа што сите досегашни биле многу локални и плитки. Ова ни даде признание дека било доста содржајно. Ако беше интересно оно што го видовте и чувте, ќе ви бидеме благодарни. Не очекуваме во следната прилика. Довидување и пријатно!